денес и официјално започнува кампањата за овие локални избори. Поради важноста и значењето на нашиот град, одлучивме првиот митинг да се одржи токму тука, во нашата конзулска Битола. На него ќе ви представиме нашите идеи за еден поинаков, почист, позелен и економски побогат град, во кој спортот ќе си го добие назад својот сјај. Имаме кандидатка за градоначалник, кој е истакнат борец за доброто на градот, досегашна советничка која многу добро ја познава локалната самоуправа, но пред се чесна и искрена личност, горда на својата професија, сопруга и мајка. Имаме советничка листа, составена од луѓе кои ќе се борат за доброто на нашиот град и сите заедно со својата единственост, работа и ентузијазам ќе ја направат Битола победнички град. Со огромна работа и оптимизам, со победничка енергија и мотивираност, започнуваме да градиме нова визија за Битола. Имаме програма, проекти, сила и луѓе кои умеат и знаат како да ја направат Битола град со кој ќе се гордееме. Ветувањата кои ние како заложба ќе ги понудиме се реални и остварливи. Ќе ја вратиме вербата на нашите сограѓани дека со реална програма и чесна политичка понуда ќе ги менуваме работите на подобро. Да се вклучиме сите во оваа битка за живот во Битола. Затоа, почитувани, ве покануваме вечер во 20:30 часот на плоштадот Магнолија, од каде ќе започне победничката кампања на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата.